своите планове. Затоа, пригаме се Аллаху алейхи ва селлем, објаснува и кажува и вели. Инне шейтан яхибу ахадукум, навистина шейтанот присуствува при секоја ваша работа. Шейтанот зема учество при секоја ваша работа. Па потоа, хатта яхдуру инда тами, и тој е присутен и кога ќе седнете на софа. Кога ќе седнете на софа, шейтан со тебе седна. Фејда секатат мене хадикум лукме, па ако некој од вас му падне каса, зава, фел љубит макјане пихи мине нева, нека го очисти она што е од нечистоти и нека го ујари. Фела ја дарху ли шейтан, нека не му го остава на шейтан. Нека не му го остава на шейтан. И овој хадис го пронесе има муслим. Од тука гледаме дека шейтано се труди во секое време, во секое место и на секаков начин да земе од дел од човека. Меѓутоа, тој има своје оружје. Тој има своје оружје, своји стратегии, своји начини на делување, за кои многу луѓе не се свесни дека шејтанот има своје оружје. Прво оружје на шејтан е тезеги, украсување, разубавување. Како? Шејтанот, кажа ми претходниот пат, зујина ли не се хаббу шахават, им се украсува на луѓето овој дуњавот. Шејтанот им го украсува на луѓето овој дуњавот. Шејтанот им го украсува на луѓето нивното тело. Шејтанот им го украсува на луѓето нивниот ум и разум. Па го гледаш човек, мисли дека е најпаметен. Мисли дека она што го прави, тоа е најисправно. Додека се тоа на друго што не го прави некој, како него, тој е во заблуда. Тој е очи. Шејтанот прави да бидеш самиот зарубен и самиот попатлив. Па зате вели Аллах джелле джалалуху фазайяна лахум шайтану амалахум. И шејтан им ги украсува нивните дела. Им ги украсува нивните дела. Вие знаете кога шејтан дојде кај Адем алейхиселам и тој употреби многу опасна и силна стратегија. Му рече на Адем алейхиселам, рече ја Адем, рече дали знаеш ти зошто Аллах джелле джалалу ти забрани од тоа забрането овош во джен? Од сети дозволен само едно ти го забрани. И потоа го учи и му вели, тој ти го забрани од тоа овош, бидејќи ако каснеш од тоа овош, ти ќе бидеш вечен. Чи имаш сила и моќ, во мулки на јавна, чи имаш вечност и власт која никога нема да исчезне. И ми лекува, леви не насихи. Јас сум ваш советувач. Јас сум ваш советувач. Види се, тој ги мани. Сака да ги скршне од правилот пат, а им вели јас ве советувам. Има луѓе кои се окитени со вакво свойство на шејтан, кои нема да кушат совет, а истовремено му служат на шејтан. Шејтан го мами на Адем алейхиселам само со цел да Адем алейхиселам сгреши, фазаллахума шејтану анха фаахреджахума мимма кана фи. И шејтан ги натера да сгрешат и со тоа Аллах джелле джалалуху да ги истера од џенет, да ги спушти на земја, на земја каде ќе имаат маки проблеми и искушенија. Не знаеме тој пример на украсувањето и на зубавувањето на шејтан. Во сура Аль-Хашр Аллах джелле джалалуху спомнува пример кој го спомнуваат сите муфесири, сите толкувачи на Аллаховата книга Куран. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر. إن أمد هو بريمر من الشيطان. كوغا مريتش إن شوكا بيلي نيرليك إن شوكا صار نيرليك. وكوغا شوكا صار نيرليك قال إني بريء منه. يا ريت يصير كاشف إني أخاف الله رب العالمين. يا سيدي الله شوكا الله وسط الله وسط الله.